Организациониот одбор на Струмичкиот карневал ги запозна претставниците на противпожарната служба, полицијата и другите институции за текот, активностите и распоредот на годинешното 29-то издание на Струмичкиот карневал. Кулминацијата на бројот на гости од странство се очекува од наредниот петок, кога ќе стигнат карневалските групи кои ќе земат учество на Маскембалот како најава пред главната саботна карневалска поворка. Струмичкиот карневал е една од најмасовните манифестации. Освен учесниците, огромен е и бројот на гости кои доаѓаат од земјава, но и од странство да ги погледнат карневалските креации. Од Организациониот одбор очекуваат да го задржат досегашното ниво на квалитет, а сметаат дека и правилно ќе ги распределат парите од Министерството за култура. Ние минатата година за прв пат после многу години добивме средства од Министерството за култура и тие средства наменски сакаме да ги дадеме на оние кои се корен на карнавалот, на луѓето кои ги прават маските, на здруженијата кои излегуваат на улица и ги презентираат своите маски. Се надевам дека ќе се подобри квалитетот, се надевам дека ќе се подобри и квантитетот. Некои групи својата креација ја прават на квалитет, некои креацијата ја зголемуваат на квантитет. И локалната власт учествува во финансирање на карневалот со 2,5 милиони денари. Карневалските денови започнуваат од среда со предавање на клучот на градот од страна на градоначалникот. В четврток е концертот под маски на Музичкото училиште Боро Џони, петок и сабота Маскембалот и карневалот, а од понеделник почнуваат тримерските обичаи.